Јас на вистина би сакала да укажам на четири елементи во однос на она што до сега беше кажано. Прво, во врска со тоа дека биле пречекорени овластувањата, не е во случајов, не се пречекорени овластувањата, туку е постапено надвор од овластувањата. Имено во Законот за полиција, меѓу овластувањата, нема удирање, боксови, клоци, шамари, тепање и слично. Значи, да не правиме замена на тезата, не се пречекорени овластувањата, туку некој постапил надвор од овластувањата,